Моментално во земјава се одржуваат петите предвремени од вкупно 10 парламентарни избори. Како што можеме да видиме, овие избори досега се најразлични од сите досега, бидејќи се организираат во време на пандемија, со посебни протоколи и задолжително носење на заштитна маска. Како што можевме да видиме од состојбата на терен, гласачите ги почитуваат мерките за заштита од ковид-19 и носат заштитна маска. Меѓутоа, на влезните врати, каде што стојат податоци каде граѓаните треба да го пронајдат своето име и презиме со цел да го остварат правото на глас, се создаваат големи гужви, бидејќи нема редари кои треба да регулираат дистанцата на граѓаните. Како се одвиваше процесот на гласање? Одлично. Се почитуваат протоколите? Да, да. Да, безбедно е, безбедно е. Има растојание, има по еден по еден се влегува, така да све е во ред. Се почитуваат сите протоколи? Се почитуваат сите оние протоколи што се дадени од страна на стручните органи и владата, така да е све добро. Супер беше. Све во ред, направено, испитано, така. И си гласавме нормално.